Државните институции во Струмица сѐ уште не се приклучени на гасоводната мрежа, иако во општината има гас на кој се греат училиштата, јавните локални претпријатија, установи, но и фирми и домаќинства. Од јавното претпријатие Струмица Гас велат дека преговарале со институциите под државна капа и се надеваат дека оваа година ќе се приклучат, бидејќи во непосредна близина на објектите има гасоводна мрежа. Во моментот, дистрибутивната гасоводна мрежа во Струмица е некаде на 32 километри и таа е скоро до сите државни институции има мрежа. Веќе имаме разговори и преговори со доста институции кои што се под државна управа, за да се приклучат на дистрибутивната гасоводна мрежа и да го користат гасот како енергенс. Тука е полицијата, тука е музејот, поштата, Завод за пензиско осигурување и така. Значи, повеќе институции веќе се заинтересирани и очекуваме за 2019 година дека ќе бидат веќе приклучени. Инсталациите за греење на објектите не се компатибилни за евентуално приклучување на гасоводната мрежа, но не се откажуваме. Ова се коментарите на раководителите на државните институции во Струмица кои понатаму се греат на нафта. Тврдат дека се прават проекти и студии колку ќе ги чини гасифицирањето, за да може да побарат средства од централите во Скопје. Во меѓувреме, градоначалникот на Струмица најавува задолжување на општината за проширување на гасоводната мрежа. Ќе аплицираме до кредити од Светска банка кои што се исклучително поволни, со минимални каматни стапки, со долг грејс период и со долг период на отплатување, со минимални средства, кои порано ги бевме предвиделе во наше задолжување или наше финансирање, а се однесуваат за проширување на гасоводната мрежа во Струмица, која што е според мене исто еден многу важен проект кој треба да го негуваме и прошируваме од многу аспекти, од зачувување на животната средина пред се, од поекономично загревање, поеколошко загревање. На гас во Струмица се греат околу 350 домаќинства, но и правни субјекти, претежно угостители и производствени капацитети. Оваа година се планира проширување на мрежата за 7 нови километри, а се очекува да биде пуштен гасоводен крак и до селото Дабиле.